25 години успешна приказна, 25 години посветени на потрошувачите и притоа инспирирани од истите. Вака накусо е приказната на Тинекс, кој што денеска го прославуваат својот јубилеј. Тимот на Ексклузив е токму на ова место, од каде што ќе ви пренесеме дел од атмосферата, каде што го славиме успехот или 25 години постоење на Тинекс. Успешната приказна на Тинекс се темели на континуирана посветеност на сите вработени кон остварување на нивната визија, која е насочена кон градење на стабилен и етаблиран македонски бренд, кој со години претставува повеќе од супермаркет. За почетоците и успехот со Цветанка Христова, бренд директор на Тинекс. Пред се би сакала да ви се заблагодарам. На 25 години е навистина голем јубилеј кој што вреди да се прослави со своите вработени, со своите пријатели, соработници. Почетокот пред 25 години бил скромен со отворање на една продавница во населбата Карпош 3, меѓутоа визијата и желбата на сопственикот на компанијата да направи нешто големо што ќе прерасне во успешна голема компанија, препознатлив бренд во Македонија. Еве, од денешна перспектива може да кажеме дека успеал во тоа. Да се задржи лидерската позиција сите овие години претставува вистински предизвик за кој зборувавме со првиот човек на Тинекс, господинот Владимир Тодоровиќ. Добро вечер, господине Тодоровиќ, пред се честитки за 25 години успешна приказна. Како вие гледате на изминатите години кои што ги оставате зад себе? Најнапред добро вечер. Во изминативе 25 години не можев да планирам нешто што ќе се случи и по 25 години. Секогаш беше планирањето и гасењето на, условно речено, пожари кои се тековни. Посветеноста на таа работа, таа мака, да ја кажеме, од ден во ден, не донесе овде до овие 25 години. Славиме еден навистина прекрасен јубилеј, 25 години. Која е вашата визија за следните 25 што доаѓаат? Па мојата е визија да заминам во пензија, а другите да работат. Ве благодарам, имајте пријатна вечер. Благодарам.